Денес имаме можност да поразговараме со највисокиот македонец, или подобро кажано, со највисокиот човек на Балканот. Здраво, Тоше, кажи ни нешто повеќе за тебе и за твојата висина. Во Македонија сум највисок, со 216 висина и возраст со 22 години. Проблеми, значи карактеристика на висинава има многу. Има и некои негативни карактеристики. За позитивна суштина можам да кажам прилично е убава висина, але не би препорачал на некој, зашто може било какви проблеми со оваа висина се стекнува, дали се тоа повреди на зглобови, дали на рабет неостоп. Значи со издолжување на кичмата, како што ја го имам у негативна смисла, повеќе ми е, значи имав болки во пределот на рабетот, каде што имав од нагло висина издолжување, поврзано со лигаменти на колената исто од наглата висина, доволно, немав доволно тежина, веќе кога почнав да израствувам, проверки правев со доктори и со такви рамати, ми рекоа да се консултација направиме со некои доктори надвор од Македонија. Разговаравме, значи рекоа за оваа висина прилично, за мојата висина треба најмалку да имам 120 килограми. Моментално јас ги имам 93. Позитивна карактеристика во мене, излегувам, значи прилично меѓу луѓе, како е, те прашуваат у позитивна смисла, дали е во ред да си висок, како си пораснал. Баш и пред да дојдам, кога дојдев тука, баш луѓе ме прашува колку си висок, дали е убаво, дали има предности висина. Значи има да предности во висина, многу. Доволен и за кошарка, доволен и за било кој спорт, але моментално одмарам од кошарката. Сега сум прилично со друго хоби. Почнав како нуркач во спелео друштвото. Тука исто проблематика ми направи и нуркачкото одело, во кое што треба сега да порачувам по специална нарачка да ми прават во Словенија. Но една негативна проблематика има пераите. Значи јас имам проблеми со пера, имам проблеми со патики. Значи нема број, нема големина за перај. Кога вежбав во Охрид, крај на летната сезона оваа година, ми викаат нуркај, не можам ја да нуркам, значи ја морам со патики. Влегов со патики да нуркам. Баш инструкторот ме скликаше, вика, ова е прв па да видам некој со патик. Викам, значи инструкторе, ја имам голема нога, значи на моја висина, не знам дали друг има, значи јас носам од 50 до 51-2. Најголем број. Значи проблематика исто, тука има и негативни карактеристики за нас високите. Има проблем со гардероба, проблем со патики, кондури, било што и така натака, але во суштина оваа година и минатата година, се подобри на некои работи со тоа што имам случајно договор со фирмата Mac Jeans, која што ми шие по нарачка за фармерки и кошули и други работи, а за патики се снаоѓам во соседна Грција, имам порачувано патики, зашто тука во Македонија нема баш голем избор на патика. Значи има продавницата Гуливер, али Гуливер е само кондура и одело, нема високи патики и нема големи. Значи проблематиката во Македонија е што за нас високите нема доволен капацитет, да кажам, у проблематика имаме со гардероби, значи еве пример да искочам во City Mall Capital, да отидам да видам, значи облека нема. Дали е надвор Македонија, дали тука, значи во суштината нема облека прилично Македонија. Дали мислиш дека кошарката допринесе за тоа да пораснеш уште повеќе? Да, значи многу допринесува во спортот и кошарката. Али со тоа што еве овој период го одмарам, иначе 13 години бев во спортот активно, со кошарката поточно. Само мал дел почнав едно 3-4 месеци, имав проблематика со кичмата од нагло издолжување, морав на пливање додам.
Па се вратив повторно и сега имам некои проблеми со лигаментите. Дел е од висина, дел е повеќето од дел е спортски проблеми. Во суштина, во кошарката допринесува многу, да, значи висок центар, например, што е прилично за оваа висина, али за мојата висина, јас немам тежина доволно за да бидам центар од кош, зашто не можам да се бутнам со некој друг што ќе ми дојде од противниот тим, затоа што јас ќе изгубам топка, он ќе ми ја заземе, ама ја ќе изгубам. Немам, значи, немам сила ја да се бутнам со него. Се имаме на проблематика тука, малце ескунтавме, решаваме работи да подобрам килажа, да качам килажа. Ќе видиме како ќе биде до крајот на година, веќе до половен, до мај месец, другата година, продан, значи ќе биде со тек на килажа и покачување, ќе има некој позитивни. Тој ше каже ни за твоите планови во иднина, дали ќе те видиме во некој македонски клуб може би или може би некаде во странство? Вака, планови да имам за во иднина, во 2018 година, тоест, пардон, стигна оваа година поканата, пред неколку дена ми стигна покана од шпански тим, каде што бев повекан и добев покана да присуствувам во февруари и март месец кај нив на припреми, значи да видат то каде сум, дали која е техника, кои карактеристики ги имам, како припреми на еден камп, мало да се направи, да се видат проверки, моите проверки, колку сум во тоа добар и за понатака, да, може да бидам таму, але за во македонските тимови, поточно во Македонија, да играм кошарка не би верувал, зашто секој, како да ја кажам, секој гледа проблем, другата страна на кошарката и другата страна на политиката, не ја гледа тој што дали има делумно техника самиот играч или самиот дечко на моја висина 22-23 години. Значи, они ја гледат сосем негативната страна, не ја гледат позитивната на еден млад играч кој што сака да игра. Така да не планирам да бидам, можда, ама ли не верувам, значи не можам да кажам тоа со 99%, да кажам дека можда ќе заиграм за некој од македонските тимови. Поради многу работи не би сакал во Македонија. Исто така и не бев земен во македонската младинска репрезентација, како што наведов сега и за во прволигашите, така и за во репрезентацијата, секој си ја гледаше другата страна. Не гледаше позитивната, туку зборам на друга страна од тој дел. И за крај би те прашала, дали имаш некое негативно искуство поради твојата висина, како реагираат луѓето кога ќе те видат? Како се снаоѓаш со девојките? Има ли толку високи девојки? Нове, значи, тие се ептен големите карактеристики негативни, кои проблематика кај мене е што јас не можам да се возам во ЈСП. Значи, во двокатните автобуси не доја предвид. Значи, не можам да влезам, не можам... Значи, има, а влезам во автобуси и ова е за кинези правен, кај ми дофрлато таму, не е за тебе, застани на скале. Века, со девојки, па и баш имам проблеми, али во моментално сум во врска со добра висина, добра девојка што имам за прилично добра висина, пардон. Супер е тоа, али има и негативни работи исто така. Но дополнена проблематиката е со вратите. Значи, висинските врати се стандардни прајни, не се прајни сега, луѓето не мисле дека ние ќе растеме на 2-2,10. И тука има проблематика. Моментално дома прават се по нарачка. Имам кревет исто така по нарачка направен за мојата висина. Плакарите ми ја направи и работното биро ми е по мерка, а сега планирам и вратите да ги кревам. Не можам да се наведам, кичвам многу на боли. Јас сум Тоше Јовчевски, највисокиот на Балканот со висина од 216 см. Вие гледате и читајте ексклузив.мк.